Снешко. Мека снежна прекривка, која сијаеше на сонцето, ја покори земјата. Во дворот на една убава куќа стоеше Снешко, исправено и гордо. Сонцето го заслепуваше неговите очи од керамиди, а топлината му пречеше толку многу што во себе негодуваше. „Не можам веќе да го трпам сонцево, кога само би можел да заминам оттука.“ Еден стар пес, кој минуваше покрај куќата, го слушна и му пријде. „Не грижи се, пријателе мој. Снешкото кој лани беше на твоето место си замина оттука, исто како и Снешкото од преклани. Напролет и ти ќе заминеш, ќе видиш.“ Снешкото не знаеше дали треба да се радува или да биде загрижен поради овие зборови на песот, но студеното ветре што го обви во тој миг му направи веднаш да се почувствува поубаво. Ноќта донесе мраз кој ги плетеше своите светкави нишки помеѓу голите гранки на дрвјата. Следниот ден, млад пар шеташе низ дворот, одушевувајќи му се на зимскиот пејзаж. Фатени за рака, тие чекореа во снегот, а љубопитниот Снешко ги праша песот: „Кои се овие двајца? Гледам дека ти си од вчера. Тие се љубовници, луѓе, како оние со кои живеев јас“, му одговори животното. „Ах, колку беше убаво кога ќе се студулев кај печката“, продолжи песот, гледајќи со носталгија кон крајот на дворот. „Раскажи ми за печката“, извика Снешко заинтересирано. „Ако погледнеш низ прозорецот, можеш да ја видиш. Таа е црна, со сијајно бакарно вратниче. Секој пат кога ќе ја отвореа за да ја нахранат со дрва, таа го исплазуваше нејзиниот страшен јазик. Каква врелина беше тоа!“ Снешкото зјапаше во прозорецот. Печката беше осветена, прекрасна и го осветлуваше целиот пот наоколу. Снешкото се чувствуваше како оган да гори во неговите гради. „Кога само би можел да дојдам до неа“, прошепоти. „Ама што зборуваш? Таа ќе те претвори во локва вода“, му рече песот. „Ах, зар е тоа важно?“ му одговори Снешкото. „Таа веќе ми го стопли срцево.“ Дните минуваа, а сонцето стануваше сѐ потопло и потопло. Снешкото почна да се топи и на крајот, сѐ што остана од него беа парчиња керамиди, кои беа неговите очи, гриблото кое беше неговата уста и парче црн метал забоден во калта. Тоа беше лопатката за пепел околу која беше направен Снешкото. „Затоа тој толку многу ја сакаше печката“, извика песот. Потоа дојде пролетта и веќе никој не се сеќаваше на големиот Снешко.